Основните училишта, без обзир од каде доаѓаат, наша цел да ги издвоиме, да ги истрираме од сивилото на секојдневието и му покажеме еден нов пат. Не е битно, значи, од кај доаѓаат, него битно каде одат. Желбата, значи, на Лајонс клуб Охрид, да го брендираме ова Топ 10 како бренд, значи, да тие деца, тие топ 10 најдобри деца во општина Охрид, на некој начин бидат издвоени и постанат еден позитивен пример за сите ученици, значи, во основните училишта и за сите млади луѓе, како треба една млада личност да се развива, да му се покаже еден правилен пат, не само да застануваат пред телевизорите или компјутерите, да се отуѓуваат едни од други и оддалечуваат од примарната суштина на нивниот опстој. Значи, наша цел е, значи, онам кај што е најпотребно, значи, во основното образование, тие деца да се стимулираат и со самото тоа што ќе бидат истакнати како најдобри, да му се покаже патот и на другите ученици каде треба тие да одат. Нивните идоли, кои за жал се јунаците од цртаните филмови или компјутерските игри, или она што се вика негативна конотација во едно општество, сите девијантни појави да бидат тргнати на страна или по страна и тие топ 10 да бидат фаворизирани до тој степен да нивната иднина биде побезбедна во однос на сите други кои поинаку размислуваат. Што значи тоа? Тие да бидат насочувани и од средните образование на факултетот да полесно бидат инкорпорирани во општеството во Република Македонија. Значи, ние не само на овој начин што сакаме да истакнеме улогата и значењето на квалитетот, пред се сакаме да истакнеме во позитивните кои што треба општеството да ги заземе кон сите млади перспективни луѓе да својата иднина ја гледаат точно во својот роден крај во Република Македонија, а не како досега да ги расејуваме низ светот. Затоа што квалитетот пред се и е потребен во Република Македонија. И таа младост е нашата иднина. Затоа ние со огромни чекори, со огромна љубов, на некој начин придонесуваме да тие млади луѓе бидат нашата иднина која ќе остане во Охрид.